На 19 септември по преземени мерки и активности за откривање на нелегална сеча на дрва на подрачјето на Овара Кочани, полициски службеници од Овара Кочани и полициски службеници од Шумска полиција при контрола и преглед на патничко моторно возило Шкода Фелиција без регистарски таблички пронашле и одзеле буково огревно дрво, а лицето кое го управувало возилото избегало. Возилото и дрвата се одземени и предадени на јавното предпријатие Национални шуми, подрачна единица Кочани. Се работи на расчистување на случајот.